Третооделенците на учителката Ирена Симоска од Основното училиште „Братство Миѓени“ во Тетово постојано добиваат насоки и лекции за време на вонредната состојба. Таа ги користи социјалните мрежи за да биде во контакт со децата и родителите со цел нивното учење да не стагнира додека седат дома. Симоска вели дека овој период е предизвик и за учениците, и за родителите, и за наставниците, но просветните работници се обидуваат да ја користат технологијата за да допрат до сите ученици со подготвен материјал и задачи соодветни за нивната возраст и пристапност до уредите. Бидејќи возраста на учениците не дозволува да имаат Фејсбук и профили на Фејсбук, ние се договоривме со родителите да ги користиме социјалните мрежи, Фејсбук, Вибер, Месенџер, и преку родителите информациите да стигнат до учениците. Уште од порано, од прво оделение, заедно двете трети оделенија, значи, што сме, двете паралелки, имаме формирано група, што се вика „Третооделенци“ на Основно училиште „Братство Миѓени“, и таму се договоривме на ѕидот на групата да ги поставуваме сите задолженија, упатства, објаснувања што треба да ги изработат децава. Во одреден период од денот, во зависност и од обврските на родителите, сработеното го испраќаат на учителката, која постојано води евиденција за активностите на учениците. Лекциите кои ги добиваат се во различен облик, вели Симоска. Користиме тука видео што самата наставничка го снима и потоа им го препраќа со објаснување. За тие наставни единици кои што децава може да ги изработат, бидејќи на тој начин ние веќе сме работеле при обработка на пример на текстови, само им даваме упатства да го прочитаат текстот и им ги даваме задолженијата во напишана форма, праќаме презентации, праќаме, прикачуваме различни клипчиња од видео, користиме различни апликации кои што се понудени од Министерството и така натаму. Наставниците во овој период вложуваат големи напори за учениците да не заостануваат со наставата. Симоска вели дека постојано се прилагодуваат на ситуацијата и во иднина и ќе се надградуваат во согласност со потребите. За своите ученици таа има и порака. Да ги поздравам сите мои ученици од трето оделение, трето пет и трето шест, од Основното училиште „Братство Миѓени“, и им препорачувам да си седат дома, да си учат, да си ги слушаат советите на родителите и што побрзо да се видиме.